Пратеникот Милошовски даде слаба оценка за министерот Филков. Тој му возврати со обвинувања, а премиерот ги правда и смирува. Имале лош ден. Пратеникот кој доаѓа од редовите на ВМРО-ДПМН цени дека министерот за правда не направил многу за реформирање на правосудството, иако се заложил за тоа. Филков кој доаѓа од коалицискиот партнер во владата, знам, му возврати со обвинување дека одработува други агенди. Ова е мој личен став, не значи дека е став на политичката партија или пратеничката група. Јас сметам дека министерот за правда има слаби перформанси по однос на врските што ги има превземено за реформите во правосудството. Тоа е моје мислење. Крајот на април ќе ни биде еден тест период со таа надзорна расправа, но се согласувам дека тука имаме навистина слаб, би рекол, придонес од негова страна. Министерот за правда Игор Филков доцна вечерта се огласи на социјалните мрежи со објава во која директно го обвини Милошовски дека активно учествувал во креирањето на канцерогениот правосуден систем. Го праша за кого одработува, сега откако се спаси од обвинение по измените на кривичниот законник во 2023 година. Кусурот на Груевски, познат под прекарот Џуџето од Небрегово, а јавноста добро го памети по аферите поврзани со АМСМ и семејните бизниси од Кичево. Изгледа дека се уште нема навика да одговара пред граѓаните кои го избрале. И бидејќи изгледа како некој што работи по туѓи наредби, за кого одработува во моментов? Сега е добар момент да се потсети јавноста дека токму тој директно учествуваше во процесот на донесувањето на штетните измени на кривичниот законник во 2023 година, со што се спаси од одговорност за кривичното дело моќник. Со препукувањето помеѓу двајцата функционери се отвори прашањето за односите внатре во владината коалиција, а премиерот смирува, нема раздор. Острите тонови помеѓу Милошовски и Филков ги сведе на лични ставови. Апсолутно можам да кажам дека владината коалиција е стабилна, но на што можев да го заклучам, убеден сум дека се тоа ќе застане на овие два лични ставови, е дека секој има право на лош ден, па така да јас мислам дека тој лош ден и земјата за другиот завршил. Во однос на преписката, председателот на СДСМ Филипче кажа дека не сака да се меша во меѓукоалициските односи, бидејќи не знае какви се односите помеѓу владините партнери. Но цени дека е факт тоа дека земјата доцни со реформите во правосудството, со оглед на бројните закони кои треба да се донесат до јуни, а чија што имплементација произлегува како обврска од реформската агенда.